Особово освои уште три нови бода на гостувањето во Пробиштип, каде во пресврт дојде до важна победа. Бидејќи Рударите први поведоа и водството го чуваа до крајот на првото полувреме. Во второто полувреме кочанскиот третолигаш ги доведе работите на свое место, оправдувајќи ја фаворитската улога и со три постигнати гола, од кои два на Паунов и еден на Манов, го реши натпреварот во своја корист. Резултатски до крај неизвесен и мошне интересен натпревар се одигра во Виница, каде Слога со минимални 1:0 го победи Работник од Лозово и ги прокнижи првите три пролетни бода. Стрелец на единствениот гол беше младиот Емре Исмаилов во 45-та минута. Во ова 16-то коло фудбал се играше и во Свети Николе, каде Овче Поле го преслуша тимот на Брегалница сениори од Делчево со 3:0. Натпреварот во Ново Село помеѓу екипите на Кежовица Малеш не се одигра. Еве ги резултатите од 16-тото коло. Рудар Осогово 1:3, Слога Работник 1:0, Овче Поле Брегалница сениори 3:0, Кежовица Малеш неодигран. По 16 одиграни кола на табелата води Осогово со 36 бода, пред Овче Поле со 30. Следното 17-то коло е закажано за во среда, кога во Кочани на стадионот Никола Мантов се игра натпреварот на првопласираните две екипи.